Цивил Медија. Граѓаните кои што се во социјален ризик, навистина треба да се третираат со достоинство и ние како влада покажавме, значи, најголемото зголемување во историјата на Македонија на социјалната парична помош се случи на средина на мандат. Што значи не се обидовме во ниту еден момент да купиме ниту еден граѓанин пред избори. А имавме три циклуси, имаше локални, имаше парламент, имаше претседателски, имаше референдум, но ние никого не купивме. Со тоа покажавме дека едноставно ја водиме реформата во насока да прво ги согледаме сите елементи, да ја поставиме законски како што треба и тогаш да дадеме едно големо зголемување, што значи унапредување на квалитетот на нивното живеење. Воведувањето на кейс менаџмент, тоа значи дека едно лице во Центар за социјална работа е одговорно за едно семејство со сите нејзини ризици. Тој ќе користи аутсорс или ќе користи други компоненти од системот на социјална заштита за да го поддржи тоа семејство, но тој е одговорен. Со тоа враќаме доверба на граѓаните во институцијата дека таа се грижи за нив, дека навистина и е важно за да тоа лице, иако влегло во систем на социјална заштита, му треба во моментот поддршка и една мрежа на заштита, но се трудиме да го извлечеме. И мислам дека граѓаните тоа го гледаат. Сите корисници не велат само ја покачивте социјалната парична помош, ми го вративте достоинството, велат. И тоа за мене е голема придобивка во нашето општество. Јас сум сигурна дека сите наредни влади ова више нема да може да го поништат. Граѓаните памтат и граѓаните ценат. И токму затоа може да кажам дека јас и како министерка сега во оваа техничка влада која што следува, навистина ќе следам, но и мојот тим, администрацијата е свесна дека овој нов стандард поставен во социјалната заштита може да се одржи ако сите ние се бориме за него. Визбегово сега беше пример, навистина и мене ме израдува дека јас воопшто не се појавив никаде, освен со еден Facebook статус. Сакав да видам колку далеку можам да стојам од системот, тој сам себе да се заштити. И видов дека е тоа можно. Граѓаните, прогресивните сили кои што се во граѓанството и вработените во системот на социјална заштита самостојно се обединија и го заштитија Визбегово од, да кажеме, некаква си можна ескалација. И тоа ме радува. И такви системи треба да градиме за да тие бидат одржливи и да останат и по одреден политички мандат. Цивил Медија.